Мравката и штурецот. Цер, цер, јас сакам лето. Цер, цер, сакам пење. Пееше штурчето додека се одмараше под едно дрво во топлиот летен ден. Додека седеше под дрвото, мравките се потеа и се потеа. Ох, колку е тешко ова! Еј, мравка, животот е премногу куц за да работиш толку многу. И рече штурчето на мравка, бидејќи мравка работеше цело лето. Слушај, штурчо, ако сега не се спремиш за зима, ти ќе гладуваш. Има многу време, зошто да се грижам? Сега пак ќе си пеам. Цр, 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 цр. За кусо време летото замина и студената зима дојде. Ветерот дуваше и снег многу паѓаше од небото. О, колку сум гладен! О, колку ми студи! Што ако мравката е во право, јас умрам? Штурчето отиде да бара храна, но наместо да најде храна, се загуби во снегот. Едва и можеше да ги движи веќе нозете. За среќа штурчо ја најде куќата на мравките. Собра енергија да стропне на вратата. Те молам, мравке, ке ми дадеш малку храна, само една трошка те молам. Не се грижи, штурчо, јас имам многу храна. Ајде, влези. Штурчо влезе внатре, седна до огнот и јадеше додека можеше да јаде. О, колку е убаво ова! Мравке, жал ми е што ти се смее в тебе. Тоа не беше во ред. Во ред, другата година можеш да ми помогнеш. Тогаш штурчо разбра зошто мравка работеше цело лето и беше благодарен што има толку добра другарка.